Уважаеми слушатели, вие се наоѓате на Брановата должина 103. Вечерва се случува Скопје лично, колку убаво звучи. Се работи заедно. Интересно возење низ нашите скопски улици. Се работи за една акција која што девојките од ТИТ заедно со вашето омилено радио 103 решија да го направат по втор пат. Токму вечерва ќе имаме можност да си промоабетиме и тоа во живо од скопските улици со три пара гости. Браво! Hello! Студио, изволте! Првиот пар гости ќе бидат мојата драга колешка Ивана Дракшич заедно со Бети Полјоска, делот Архибригада. Студио, дали се слушаме? Фала ви пуно што сте тука, многу сте важни за овој концепт. Фала Кика, фала им на ТИТ фала ви што го организирате ова и веќе второ издание. Инаку супер ми е мене лично како заколната аеродромка, што тргнуваме од аеродром. Па да, овако ја инсистирав, знаеш кога ќе ти речат за интимните места на Скопје лично едно друго, разни асоциации има, затоа што барем до 90 Скопје ми било само аеродром Петровец и Радишани и Житолук со ГТЦ. Ти со Бети практично живееме веројатно на 2 минути една од друга. Практично го живееме горе-доле истиот социјален живот од како имаме 15 години. Ова беше прв пат во животот да се чекаме на Комаров ја и она и као да тргнеме негде заедно. Една, можеби од главните мои слики и доживувања за Скопје е пристигнувањето од аеродром во центар. Кога стигаш од аеродром во центар во овој период, доцно лето, рана есен, некаде до октомври да речеме, тоа доба на денот кога паѓа сонцето и кога е помешано небото, кога уште не е сигурно дали е лето или есен, тоа е едно од моите главни доживувања на Скопје. Мене градот почна да ми станува дел од себе тек од кога тргнав, не знам, во средна школа, од кога запознав луѓе од различни места. Гледаш после пак не врати, пак не стабилен. За мене Скопје стана возбудлив кога почнав да запознавам други луѓе, не само во средно, него и претходно на хор во Македонија. И кога почна да ве носат надвор од Скопје. И кога почна да ме носат надвор. И мене МКЦ кога ќе помислам, онака многу важно место, ми се чини. Реално таму мислам дека се фасцинирав од театар во животот. Имам многу силни доживувања или не знам слики од платото на МНЦ, кај што секој си лежи на различна ниво. Секој си пее по си продуцира по некои ноти од току што завршената проба. Тие што имаше модерно и човечно што ја носи таа модерност да се забарикадира и да се прикрие, и мислам дека успеа, особено за еден таков објект. Ја последен пат таму бев каде ги бројам дрвата, бидејќи ги броев дрвата во мал ринг. И баш исто така детално го заобиколив, го прошетав, видов кај има тараба, кај нема тараба, кај е искршен, кај е ранет, бидејќи буквално од објектот на некои делови штрче арматура колку е оштетен. Студио, дали се слушаме? Идеме на кај чаршија. Чаршијата се ја памтиме во различни периоди. Сега не е многу актуелна, ама мене ми доаѓа сеќавањето на чаршијата од 90, не знам, 5-6 тие години. Пред да замре и од кога повторно заживеа. И повторно некакви мемории од, не знам, 20 скеч, од Пагдата, од сам, Нада, тогаш, Џаџо. Видиме сега всушност на кај една од твоите точки на твојата стара точка. А иначе точка е избрав секако као место да додаде на мојата болка и на мојот пораз. Стои тука као празен, напуштен, скапан, расипан, распукан споменик на поразот таш наш. Многу ќе беше боле за сите да беше барем штаб на ВМРО. Не, барем за нешто да послужеше после тоа.
Код кој е ова тука човече? Кога немаш да се Ова беше така спонтано, не е нормално. Ова е зградата убиет бивчо, тука се фрла сите што сакаат да се самоубијат со сигурност. Сега многу ќе сакаат дозва. Сега се наоѓаме тука на ајде да го речеме како се вика тоа, на потегот Јосип Броз дом на градежници СФ. СФ човече. Знаеш, тоа ти викам, да некои од клучните места на Скопје едноставно не може да се дојде со кола. Никогаш на Аркадија. Аркадија. А овој беше Кингурија. Така ништо не постои. Не постои од ова што или ние сме стари или ова преврзо се менја. Улица беше блокирана од средна школа. Тоа е едно од посилните доживувања на Скопје, како различно, празно, жишко, летно, со некои изненадувања, мали, можда незначителни, ама многу силни впечатливи. Фала ви уште една што бевте тука. Одиме со дел од вашиот музички избор и се движиме понатаму. Да се сретнеме со нашите втори гости. Чао. The skies always had little fluffy clouds in them, and they were long and clear, and there were lots of stars at night. And when it would rain, it would all turn. They were beautiful, the most beautiful skies, as a matter of fact. Because I used to look at them all the time. You don't see that. You might still see them in the desert.